Добро. Добро, по однос на предложениот дневен ред, имам еден предлог за измена. Сметам дека точката која што е предложена под број 9, предлог на закон за граѓанска одговорност за навреда и клевета, за кој што се дискутираше многу во македонската јавност, би требало да добие повисок приоритет и во самиот дневен ред. Ќе кажам неколку аргументи зошто. Сметам дека самиот првичен предлог, во кој што работната група преку Министерството за правда предложи едно контраверзно решение, а тоа контраверзно решение беше дека на одговорност може да се повика и граѓанин или новинар или кој да е друг, кој што ќе изрази негативно мислење за работата на институција или на функционер на влада или на друга личност, со право го привлече вниманието на јавноста и се отвори голема дискусија. За жал, дискусијата не беше во собранието, инаку можеби немаше да се случи таков пропуст, но таа јавна дискусија која што се случи надвор од собранието беше доволен мотив Министерството за правда и владата да го повлечат тој контраверзен предлог за измена на овој закон. Сега доставуваат нов предлог за закон за граѓанска одговорност за навреди и клевета. Не сум сигурен и во однос на овој закон колку ќе бидеме усогласени внатре во собранието и дали ќе имаме можност да најдеме заеднички консензус, но како и да е, сметам дека се работи за една материја од посебна важност, која што го засегнува не само слободното изразување, слободното мислење, самата критика и прави поделба помеѓу тоа што е критика, што е одговорност, што е навреда, клевета или слично. И мислам дека државните и јавните функционери би требало да бидат потолерантни по сите вакви можни, да кажам, употреби на изразите на слободен говор. И затоа предлагам точката број 9, предлог за закон за граѓанска одговорност за навреда и клевета, да биде поставена на овој предлог дневен ред како точка број 1. И доколку биде усвоен овој предлог, да може оваа точка да добие приоритет и по истата да се расправа во надлежната комисија. Значи, предлагам точката број 9, предлог за закон за граѓанска одговорност за навреда и клевета, да биде разгледувана како точка број 1 по однос на предложениот дневен ред. Благодарам. Пропозими и предлогот на